Над 200 ученици од Делчево, Виница, Македонска Каменица, Пехчево, Берово и Струмица беа дел од првиот семинар по роботика во Делчево. Овој настан ни значи многу, бидејќи, како што може да видиме, има тематика за технологијата, а денеска знаеме колку голем удел има технологијата во нашето општество и ни помага да запливаме во тие води и да држиме тек со настаните и со прогресијата на технологијата. Нашето училиште учествува со 62 деца. Интересот е голем. Децата се многу заинтересирани, значи се очекува ова да им биде како насока за избор на понатамошните професии. Младите се навлезени во тајните на дигиталните технологии, но некои од нив имаа можност да ги видат за прв пат и да научат нешто повеќе за нив. Голем интерес предизвика предавањето за начинот на работа и примената на 3D печатачот. Принтери са за љубителска цел, но има и Овој принтер е за презентација, но има и многу попрофесионални кои се користат во индустријата пред почеток на масовно производство. Се вадат прототипови на ваков принтер и се тестираат евентуални недостатоци. Така става полесно и побрзо направата вече. Семинарот е резултат на соработката меѓу Општина Делчево и Фондацијата Бугарско сеќавање. Те да са в крак с времето, да знаят какви са професиите на бъдещето. Намерата ни е децата да се во тек со времето, со технологиите на иднината. Ова се дигитални поколенија, но секогаш може да се научи нешто ново. Какви са тенденциите? Верувам дека вие со вашиот интерес, вашето знаење и интересот, реков, за овие дигитални нови технологии ќе бидат иднината и клучен фактор за сите професии кои што вие ќе ги имате во иднината и кои што се и наш предизвик на сегашните генерации кои што треба да вложуваме во вас. Соработката меѓу Општината и Фондацијата на доктор Милен Врабевски трае скоро една година. Во овој период воспоставена е цврста соработка во повеќе сегменти, особено во делот на образованието.